Граѓаните кои што сакаат да се вакцинираат против сезонски грип треба да избегнуваат контакти со заболени лица, предупредуваат лекарите од Одделението за епидемиолошки дејности. Центарот за јавно здравје Куманово сѐ уште располага со доволен број на бесплатни вакцини, а има и од комерцијалните. Пунктовите каде што се спроведува вакцинацијата против грип се наоѓаат во просториите на центарот. Со бесплатна вакцина се имунизираат граѓани од ризични групи кои што се пријавени на закажан термин. Претходно има општ лекарски преглед и епидемиолошка анкета во зависност од нивната здравствена состојба, информираат надлежните. Ние сѐ уште располагаме со доволно количини на вакцини против грип. Оваа година најголем број имавме вакцинирани досега. Значи, на ниво на Центарот за јавно здравје 4196 вакцини се дадени, од кои 2888 на ниво само на нашиот Центар за јавно здравје. И комерцијални има вакцини потрошено, околу 53 вакцини. Тоа се однесува за оние лица кои што не ги опфаќало групата на бесплатни вакцини. Сѐ уште може да се вакцинира, меѓутоа само со еден акцент, дека лицето кое што се вакцинира, бидејќи се создаваат имунитет после 2 до 3 недели, се создаваат антитела, треба да внимава, значи да не доаѓа во контакт со заболени лица, односно треба да обрне внимание, значи, на помалку контакти. Комерцијалните вакцини годинава чинат 700 денари, а најчесто ги користат лицата кои што самите се пријавуваат и обично доаѓаат од сектори каде што има интензивни контакти со луѓе. Пријавувањето за бесплатна вакцинација против сезонски грип за ризични групи население се врши преку веб страницата вакцинација.мк и на тој начин директно се регистрираат за вакцинација во системот Мој термин. Согласно распоредот предвиден во планот за вакцинација, преку СМС се добива повратна информација за точниот датум, час и место кога треба да се вакцинирате.